Во срцето на Скопје беше отворен нов центар бар кој се наоѓа на улицата Димитрија Чуповски, веднаш до Стопанската комора на Македонија, односно поранешното место на Макдоналдс. Инвестицијата на Кожувчанка до Кавадарци е во вредност од 350 000 евра и овозможи 26 нови вработувања. Од менаџерскиот тим на Кожувчанка велат дека овој ланч бар ќе биде класична пивница во центарот на Скопје и задоволство им представува меѓусебната соработка со Стопанската комора на Македонија. Овој ланч бар, односно пивница, за прва се добијани и оние кои се движат во Скопје ќе може да пробаат свежо пиво, кое што до сега како свежо пиво немало можност да се осиде и да се продава на територијата на Македонија. Тоа не е наша германска технологија, германска франшиза која што со производство на финалото ја добивме како идеја 2 години финансираме на германскиот пазар и сега од тука поштуваме да го пробиваме исто. Тој се заблагодари и на Стопанската комора која им овозможила да го добијат овој објект, како и на германската амбасадорка со која имаат одлична соработка. Одот е повеќе од очигледен. Денеска сме тука на отварање на еден бар, каде што ќе се служи за прв пат едно свежо точено пиво во Македонија. Срдечна благодарност за поканата, навистина сум среќна што можам да учествувам на ово отварање. Председателот на Стопанската комора на Македонија и честиташе на фирмата Кожувчанка, која е респектабилен член на Стопанската комора на Македонија. Ние она што можевме го направиме, зададовме стар објект од социализмот на една фирма која што израсната во капитализмот. Значи, споевме искуство и младост, и затоа таму каде што се спојуваат искуство и младост, па мислам дека сакаме да живееме во Македонија. Второ, чест ми е што овој објект го отвара господинот Јанчев и неговата фирма, која што сигурно нема да биде последниот инвестиционен објект. Новина со отворањето на овој ланч бар, центар бара е мотивацијата за служење на свежо и точено македонско пиво, токму на ова место.